Гости во денешното издание на Куќа на фудбалот, селекторот на македонската А репрезентација Игор Ангеловски, поранишниот репрезентативец, сегашен асистент на Гоце Седловски во Вардар, Александар Васовски, ви благодарам што сте тука. Селекторе, прв пат, отчетно веројатно, после трите порази на македонската репрезентација во квалификациите за пласман на светското првенство, бевте во емисии, бевте во медиуми, но еден до друг со Благоје Милевски, селекторот на репрезентацијата до 21 година, кој што запише историски резултат. И целиот фокус паѓаше на Милевски и на неговата генерација, на тие резултати. Ви пречи што беше така или? Не, апсолутно. Јас сум радосен како пред се македонец, како човек од фудбалот и како селектор на репрезентацијата, што селекторот Милевски го оствари тој успех и сум горд на тој успех и им благодарам за сето она што го направија, што ја израдува фудбалската јавност. Тогаш поинаку ќе го поставам прашањето, радо ги прифаќавте тие понуди да бидете дел од гостувањата со Милевски во македонските телевизии по остварениот резултат? Па добро, јас оние добро што ме познаваат знаете дека никогаш не сум одбил ни една телевизија без разлика на моментот што е дали во клубскиот фудбал или сега во репрезентативниот фудбал, така да стално сум отворен за медиумите и стално можам да гостувам без разлика, значи за која цела емисијата. Пред да го слушнеме вашиот генерален впечаток за тие три надпревари, посебно двата против Израел и Италија домашните, еве Васовски, на кој начин вие ги доживеавте трите порази на македонската репрезентација, порази во последната минута од надпреварите? Па, на кој начин? Нестрекно. Едноставно бевме нормално разочарани, бидејќи јас бев дел исто така од репрезентацијата на Македонија и знам колку тешко паѓа секој пораз на репрезентацијата. Што да кажам, значи мора да се гледа напред, мора да се продолжи. Исто така користам прилика да му честитам на селекторот за добрата игра, бидејќи играта бележи доста добар подем. Мора сега надпревар со Шпанија, знам дека ќе биде многу тешко, меѓутоа мора да се поправи впечатокот. Сите да бидеме сплотени околу репрезентацијата и само така ќе имаме услови за успех. Веројатно би се менувале со тие од Вардар. Велат Вардар не игра добро, а освојува бодови. Сега е 7 бода во однос на Шкендија, најголемиот конкурент за титулата. Честитки за добрата игра, ама на крајот сме со буквално куси ракави. Нема причина зашто да се менувам. Вардар си има, значи, свој пат по кој оди, резултатите се тие што апропо бодовите, резултатите. Па секој си работи според својот план. Јас сум моментално во репрезентацијата и сум максимално сконцентриран на таа работа. Нормално. Жал ми е што имаме само 0 бодови после такви надпревари што ги одигравме, но реалноста е таа. Резултатите се тие што ги остваривме и тоа нема бегање. Ние мораме да се трудиме да работиме и на тоа покрај добрите игри веќе да стигнат и резултатите кои се на нивото на игрите прикажани во тие надпревари. На 12 ноември играме против Шпанија. Веројатно не сметате дека таму можеме по добар резултат. Тоа беше пресметан исход за македонската репрезентација и за вас како селектор. Видете, уште на почетокот на оваа група сите добро знаевме во која група се наоѓаме и сите ни предвидуваа дека противниците многу лесно ќе ги добиваат надпреварите против нас. Тоа не беше случај во изминативе три надпревари. Да, точно е дека ги добија, но да не се навраќаме дека сите по 90+3 во судиското надополнување се решија. Тоа покажува дека бевме конкурентни на тие надпревари, па и покрај и против репрезентација од типот на Италија. Така да нормално дека Шпанија е огромен фаворит кој ниво најмала рака не планирам сега ние да и претиме на Шпанија, но јас сум сконцентриран на играта на нашата репрезентација, која од надпревар играме се подобро и ќе се трудам да го извлечам максимумот од репрезентативците и против една таква Шпанија, да покажеме уште подобро издание од она што беше со Италија. За каков резултат ќе биде доволно, ќе видиме после надпревар. Ангеловски и пред надпреварите велеше дека Албанија, Израел и посебно Италија имаат подобар рейтинг во овој момент од Македонија и дека тие се фаворити. Сметате ли дека тоа е исправна перцепција? Па тоа е факт. Албанија беше учесник на Европско првенство, да не зборам за Италија, 4-кратен светски шампион. Шпанија знаеме дека е може најсилна репрезентација во свет. Значи тоа е факт.
Па можам да кажам дека ете Израел во моментот е во подобра ситуација фудбалска зборам од нас, меѓутоа знаете како е секогаш се стремиш да бидеш што подобар и затоа овие надпревари сега што следат, значи како што кажа селекторот очекува и резултатски, значи да се подобри, значи освен играта да бележиме и резултати, така да наша поддршка за секој негов како да кажам, за секој надпревар и мислам дека секој си донес свој Во место. тоа ве разбравме, штом честитате за добрата игра без резултат, тоа значи дека секогаш ќе има поддршка било кој кога е во прашање Вардар Во или принцип во стручниот фудбалот штаб. знаете како е, со играта доаѓаат и резултатите. Значи може прашање на време кога сето таа добра игра ќе биде наградена, така да почека. На техничко-тактички план имавме водство против Италија до 70-та минута, имавме игра против Израел, не реализиравме неколку добри шанси. Што би му замериле на стручниот штаб на Ангеловски? Па, што би му замериле? Значи, ете, да кажам, Го прашувам од проста причина што во секоја позитивна работа, факт е дека имаше позитивни работи во играта на репрезентацијата, мора да има и критика за да одиме напред. Па добро, на превор со Италија, еве ќе го земам последниот кој ми е така во сеќавање, значи при резултат на 2:1, можеби не требаше толку да се повлече, меѓутоа Италија е доста квалитетна репрезентација и едноставно противникот те тера да се повлечеш. Како да кажам, дадоа гол во 93-та минута. Ете, тоа се светска класа фудбалери кои со секој со индивидуален потек може да решат надпревар. Друго не знам што би додал, значи на Италија и даваш 2 гола у 5 минути, доминираш фудбалски. Ете, тоа како може мала замерка што после резултат 2:1 малку се повлековме, меѓутоа ќе кажам играш против четворократен светски шампион, играта така сама те натера се повлечеш. Ете, тоа е Дел од коментарите во фудбалската јавност беа од типот со штофот со кој располага Игор Ангеловски, се мисли на играчкиот кадар во тој момент. Ова е премногу ние што го направивме на двата надпревари против Израел и против Италија. Јаховиќ не реализираше пенал за 2:2 против Израел, имавме 2:1 водство против Италија, паднавме на крајот. Тоа е најдоброто што во тој момент го имаше на располагање селекторот? Па јас мислам дека од она што го располагав, од моменталната форма на фудбалерите, дека беа во тој момент повикани најдобрите. Имавме добра припрема за надпреварите, самиот развој на настаните на тие надпревари го покажа тоа дека сме биле во право, но за жал, она што е најважното, резултатот изостана. Ќе беше најдоброто извадено кога и резултатите ќе беа позитивни. Вака останува да жалиме за тоа, но и да се трудиме да ги отстраниме оние грешки што се појавија на тие два надпревари и нормално оние добри работи што беа да ги надградиме, се со цел за во многу брзо време да дојдат и резултатите на А репрезентацијата. Тогаш не само честитки, туку и денови на слава ќе имаш Игор Ангеловски, од проста причина што многумина фрлаат дрва и камења по формацијата со која што излеговте не само против Италија, туку и против Албанија. Велат Ангеловски се прави поголем италијанец од Дебјази, селекторот на италијанската репрезентација, алудирајќи на формацијата во која игравте. 3-5-2 е правилна одлука за трите надпревари со тој играчки кадар и против тие репрезентации? Па добро, еве малце и поотворено ќе разговараме околу таа формација. Согласно на составот на нашата група, согласно на квалитетот, на моменталниот квалитет на фудбалерите кои ги имав на располагање, мислам дека таа формација беше нешто најидеално, најсоодветно да посегнеме. Еве зошто, например, Шпанија во својата историја најтешко се справува со еден состав 3-5-2 Италија. Против Италија секој друг систем на игра си осуден на пропаст. 53 надпревари имаат, една Шпанија во различен состав 4-2-3-1 или зборам од највисок светски квалитет репрезентации не можат да и се спротистават и токму тие беа причините кои посегнав по тој систем. Настаните на теренот покажаа дека сум бил во право, за жал резултатски само не поминавме. Меѓутоа кога ќе се погледнат анализите, статистиките официјални на FIFA и на UEFA покажува дека во сите три надпревари не само што бевме равноправни, бевме во поглед на некои статистички показатели подобар противник, но тоа не се памети, се паметат резултатите, но мислам дека посегнувањето по тој систем на игра е правилна одлука од моја и од страна на стручниот штаб за оваа квалификацијска група. Не е тврдоглавост три Апсолутно надпревари во серија да играте со иста формација, иако многумина ќе кажат
греши со тој тип на поставеност на фудбалерите? Видете, секој си има право на свое размислување и на гледање на работите какви се, но можеме да коментираме од кога ќе завршат надпреварите. Така да јас сум спремен со секого да полемизираме на фудбалски план за она што било на самите надпревари и што не функционирало во тој систем. Јас да направиш толку шанси на една Италија, на Израел, на надпреварот со Албанија на домашен терен да ги сведеш на два удари во рамки на гол, мислам дека тој систем функционирал на тие надпревари. Тука полемизираме заедно, Васовски, во однос на формацијата со која што излезе Ангеловски во квалификацијските надпревари? Па знаете како, значи ако се навратам назад кај Стречко Катанец, исто игравме 3-5-2, скоро сите надпревари, добро изгледаше. Значи, како што каза селекторот, ја има анализирано играта и на Италија, и на Шпанија, и на Албанија, и на сите наши противници и увидел дека 3-5-2 е идеална формација во овој момент. Според играта, тоа е така, за жал, како што кажа, резултатите изостанаа. Него го слушнавме. Па јас тоа е мој мислење дека добро изгледа. Значи, добро изгледа играта, има игра. Нормално, знаете како, не се може би ако нешто треба да се менува, тоа е во нападот, бидејќи шансите не се искористуваат. Меѓутоа одбраната функционира. Освен, да кажам, првиот гол со Албанија, каде што по мене требаше еден од штоперите да излезе, ако добро се сеќавам, на удар. И тоа е, значи, 3-5-2 е специфична формација, треба време. Што би менувало Васовски во нападот? Спомнавте дека тој дел од теренот вас не ви личи најдобро? Не дека не ми личи, него едноставно треба да се фудбалерите во нападот поконцентрирани. Значи да ги користат тие шанси. Не можеш ти на надпревар каде што игра репрезентација да имаш 500% шанси. Значи треба од една-две шанси ти да дадеш гол и веќе ќе изгледа многу подобро. Што би менува, значи да чекаме да се врати и Александар Трајковски од повредата, Ибраими и селекторот доби уште повеќе опции во напад. Нормално, радува тоа што Несторовски скоро секој надпревар дава гол и се надевам дека така ќе продолжи. Би ја ставил раката и можем да тврдам дека нападот е најмалку што ве загрижува, што ви создава мак. Па во оваа ситуација да, значи изработуваме доволен број на прилики, постигнуваме голови, мислам дека имаме постигнато веќе повеќе голови отколку цел изминат циклус во прошлиот квалификацијски циклус, но имаме и голем број на нереализирани шанси. Значи тоа мора таа концентрација во завршницата само да се подобри, но јас би сакал така да продолжиме. Јас и најавив дека така ќе играме без разлика на системот, без разлика на начинот на кој влегуваме во надпреварот. Мислам дека бројот на создадени шанси против едни репрезентации како Италија, како Израел, доволно кажува дека сме кадарни да изработиме тие позиции за гол, што за наша несреќа, нели процентот не е во најголема рака, но јас сум задоволен затоа што мора да признаеме дека играме и против квалитетни репрезентации. Мислам дека Италија прими само 2 гола на цело европско првенство. Ние успеавме за 5 минути да постигнеме гол. Тоа се показатели кои мора да ни дадат насоки како да продолжим. Од друга страна, мислам дека таа деконцентрација во одбранбените редови мора да биде по-присутна и можеби размислувам и начинот на бранење на прекини да го промениме, затоа што човек на човек очигледно се покажа како, да кажам, лош избор или не можеме да одговориме на тие прекини, па можеби веќе на следните надпревари ќе преминеме. Ако некој внимателно ве следи, ќе каже тоа мораше да го направите уште по мечот со Албанија, кога примивме гол во 91-та минута. Па добро, мораше да го, можеби и мораше, но јас мислам дека на надпреварот па со Израел од тие прекини човек на човек, зборам на корнери, на статични прекини, корнери, скратени корнери, функциониравме добро. За жал со Италија имавме едно невнимание при првиот гол каде што фудбалерот кој беше задолжен за позиција на 5 метри, што е основна, да ја напушти таа позиција, фудбалерот што ни постигна гол едноставно сам на 5 метри се отргна од нашиот фудбалер и тоа веќе ме наведува да пробам да имаме и втор начин на бранење на тие прекини, тоа е зонското бранење, така да можеби на следните надпревари ќе го примениме и тоа. Тоа е нешто што би менувал во однос на... Васовски вели, ви честитам на добрата игра, би им честитале ли вие на играта на Вардар во овој шампионат? Имаат 7 бода предност во однос на Шкендија, најголемиот конкурент за титулата. За играта можеме да спориме и тука и било каде. Ве сега ве прашувам за играта на Вардар. Зашто да... Би им вратиле во иста мера?
Па видете, Вардар е плюс 7 во однос на нивниот најголем конкурент Шкендија. Јас би им честитал на психолошката стабилност на која водат екипата. Значи Вардар беше во една изгубена позиција пред само 7 до 10 дена. Пред надпреварот со Шкендија, нели имаше надпревари каде што 2 или 3 нерешени. Во тој момент каде што Шкендија успеа да им се доближи, имаше гостување во Тетово и од таа страна јас на стручниот штаб би им честитал на таа психолошка подготвеност за еден таков тежок надпревар да се вратиш со победа и со само еден надпревар ги свртеа работите во своја полза и тоа е за поздравување и нормално дека и прошлата година и оваа година се убедливо први во домашното првенство кое не е лесно за играње, сите мислат дека домашниот шампионат е многу лесен, дека Вардар и Шкендија треба да освојуваат лесни бодови, но тоа не оди баш така. Јас имав можност да го гледам и надпреварот со Победа кој го игра, каде што фудбалерите на Победа по мене одиграа стварно еден одличен надпревар, но и на тој надпревар Вардар покажа карактер и за само 3 минути го сврте надпреварот во своја корист. Сепак тоа е квалитет. Ама ако не може овој Вардар да ја добие оваа победа во која главни играчи се фудбалери кои се во зрели години, близу четвртата деценија, тогаш што бараме на тој терен? Па добро, значи да кажам, играта е така која што е, значи нормално. Секој чаршиски размислувам во овој момент. Добро, во ред, значи размислувањето на место, значи на хартија Вардар е секој надпревар фаворит. Меѓутоа треба да ни е јасно дека секој противник, буквално секој противник игра против Вардар 200%, затоа што сепак сакаш да го победиш шампионот, најдобриот клуб. Ние, да кажам, после тој надпревар со Шкендија, каде што многу се емоционално се потрошивме, имаше и на тренизите примитивме мало опуштеност кај фудбалерите и знаете фудбалот не е спорт каде што ти мислиш дека само по себе ќе дојде. Мора да се намачи секој надпревар. Кога видовме дека ѓаволот ќе однесе шегата, значи што се вика од непланиран прекин примивме гол, второ полувреме создадовме 5-6-100% шанси, не реализиравме кој беше најпотребно, Асани и Којашевиќ постигнаа голови. Мислам дека победата на Вардар е заслужена. Значи пак ќе кажам, ништо не иде само од себе. Ако гледаме и во Манчестер Юнајтед, екипа која вреди скоро милиарда евра, што се вика, тешко игра со некои надпревари против релативно послабите, значи против аутсайдерите. Така да мислам, они што размислуваат трезвено, знаат дека секој надпревар е тежок за Вардар, поготово кога играме на полоши терени како што е на пример Чаир во Кочан или Тогаш треба лајт мотив за сите нас кои го следиме македонскиот фудбал да биде филмот кога ќе пораснам ќе бидам кенгур. Знаете приказната со уплатениот тикети одбраната на голманот на Ипсвич против Манчестер Юнајтед. Се плашите против Брегалница, против Победа, против Ренова, против Шилепс? Не се плашиме, таму работа ни не се плашиме. Не се плашиме и ни тоа Динамо алиби, Загреб. сите играат фудбал, сите сакаат да играат против Вардар најдобро што може и од тука се тие резултати кои можеби не се најпосакувани за раководството и за навивачите и за сите Резултатите вас. се посакувани. Значи имаме 7 бода предност, нормално имавме еден мал период од 2 надпревари поред нерешено, што за нас е неуспех. Меѓутоа ние тренираме, ако не се лажам, од 7 јуни. Значи имавме месец дена припреми, имавме надпревари Лига шампиони со Динамо, се осети таа една мала, како да кажам, еден мал замор, тие 2-3 надпревари, една мала резултатска и играчка криза, меѓутоа успеавме да се излечеме, значи тој надпревар во Тетово што ни значеше многу, успеавме да го добиеме, значи не е лесно да се победи Шкендија во Тетово затоа што знаеме и Шкендија како ги играше европските надпревари. Знаеме како ги играше и Вардар европските надпревари. На тие европски надпревари против Динамо Загреб, на реваншот, веројатно најбитниот надпревар оваа сезона за Вардар, вие му дадовте шанса на Алексовски и на Дарко Велковски, двајцата младински репрезентативци. Зошто? Зашто така одлучивме како стручен штаб, дека тие во моменталната нивна форма беше дека тие треба да го започнат надпреварот. Пошто пресметавте дека моменталната форма е добра со оглед на тоа дека немаа надпревари, ниту па сега имаат. Не се сложувам дека немаат надпревари. Значи Дарко Велковски ги одигра повеќе од 50% надпреварите за Вардар, исто Боби Николов, Алексовски бранеше на куп надпреварите. И нормално знаете како е, има тренер на голмани кој одлучува кој да брани. Он ја следи моменталната форма на голманите и Алексовски е, како да кажам, наша голема надеж и сигурно во иднина ќе си го најде местото меѓу стативите. Тоа се двете клучни теми кои и во јавноста
има големо внимание и голем интерес. Зошто Алексовски, Николов и Велковски не се стандардни во составот на Вардар, а заедно со колегите од македонската репрезентација до 21 година се нераскинлив дел од тој тим и создадоа резултат кој се случи сега, па кој знае кога. Први обезбедија настап на Европско првенство. Па добро, пак ќе кажам, тие не дека не се стандардни, може не играат сите надпревари по 90 минути, меѓутоа Боби Николов минимум на 70% надпреварите ги почна и одигра добро, даде гол со Шкендија, даде гол уште на еден надпрев, не се сеќам сега во моментот. Дарко Велковски исто така ги игра надпреварите. Значи нормално шефот на стручен штаб Седловски е тој кој одлучува, меѓутоа им дава шанса. Јас му се дека им дава шанса, ние работиме со нив индивидуално, затоа што сакаме да ги подобриме во секој план. И јас кога разговарав и со селекторот Боби Милевски, значи го уверив дека тие играчи, значи работиме, ги спремаме психолошки за предизвиците што ги им следат во репрезентацијата. И можам да кажам дека сум горд на тоа што тие дечки се носители на играта на младата репрезентација, се од Вардар и не само тие, тука е и Стефан Спировски, имаме два репрезентативци на Црна Гора, тоа се Којашевиќ и Миушковиќ. Имаме до U19 3-4 репрезентативци, Петар Петковски исто така член на младата репрезентација, така да не гледам причина, тие играчи играат и ќе играат во иднина и ќе бидат што се вика топ спремни за Си бил еден од нашите најдобри централни дефанзивци, си играл долги години на таа стоперска позиција. Дарко Велковски еден надпреварен на стоперската позиција, наследниот како последен играч за врска по тебе, по твојата природа на сваќање на фудбалот. Која е позицијата која што му одговара на Велковски, затоа што мораме ние како јавност да внимаваме на тие фудбалери, бидејќи создадоа огромен резултат и се перспектива на македонскиот фудбал. Добро, значи јас го кажам моето мислење. Значи по мене Дарко Велковски е последен играч за врска. Еве ќе кажам затоа што има чекор, затоа што може има одличен пас према напред, можеби тоа што му фали, ете да кажам малку брзина и дуел игра. А за одбранбен последен играч за врска, каде што за екипа која сака да напаѓа, која стои широко, него повеќе му лежи, и тоа е мое мислење, заден играч за врска. Затоа што, знаете, поготоа и во репрезентацијата, штопер е многу осетлива позиција, поготоа ако се игра 4-4-2 или 4-2-3-1, така да јас тоа го размислувам, може не сум во право, тој игра одлично во младата репрезентација на штоперската позиција, пак е нас игра одлично кога ќе го ставиме во средниот ред. Меѓутоа тој е all-rounder, едноставно играч кој може да игра на тие две позиции и тоа може да биде добро за сите. Среќа што не ја спомнавте формацијата 3-5-2, тука веројатно ќе се впуштеше во дискусија и Ангеловски. Па он може да игра по мене 3-5-2, тој што е централен, едноставно во тројката, затоа што знае да изнесе топка. По мене за селекторот би ми препорачал доколку размислува во иднина, значи Дарко Велковски е добра опција за тројка да биде како централен. Веројатно размислувате за иднина. Апсолутно, значи не само за Дарко, него јас кажав дека во моите најави уште кога ја преземав репрезентацијата дека планирам од моменталниот ростер на млада репрезентација поголем број да бидат вклучени, така ќе биде и на надпреварот со Шпанија, затоа што мислам дека овие фудбалери пред се имаат квалитет, но сето тоа нормално треба да го направиме многу предпазливо, не смееме да им ставиме преголем терет на тие фудбалери, затоа што не сме да не зафати еуфорија, а јас сум тој каде што не треба да подлегне на таа еуфорија, едноставно трезвено да се размислува и оние кои во моментот мислам дека можат да влезат во репрезентација, сигурно дека ќе бидат. Се шпекулираше со десетина имиња од младата репрезентација кои би се нашле на списокот за Шпанија. Па добро, мислам дека сме на 2 до 3 дена пред објавување на списокот. Можеби нема да бидат 10, но 7 до 8 сигурно. Гоце Седловски против Динамо ги користеше услугите на младите фудбалери, но го мина велеа, мислеа, сметаа, си бараа алиби за евентуален неуспех. Тоа нема да се случи со македонската репрезентација доколку загуби против Шпанија. Не, апсолутно. Јас мислам дека... Или ќе се гледа начинот на кој што е одигран надпреварот, па може да се упатат и честитки на крај крајот. Видете, јас пред преземање, односно од кога ја преземав репрезентацијата, мислам дека на јавноста и наставив со отворен кар што се вели кои се моите планови како селектор и што планирам во репрезентацијата. Значи првата задача беше да се направи еден тим кој ќе биде спој на младост и на искуство, кој долги години ќе игра заедно. За
радост на сите, не бе во можност да ги повика младите фудбалери уште на надпреварот со Албанија, затоа што беа во квалификации во борба за европско првенство, но еве сега ги имам на располагање и мислам дека тој спој на младост и искуство ќе го направам на надпреварот со Шпанија, затоа што ќе ги имам на располагање и за следните надпревари. Да кажем и на јавноста, мандатот на Игор Ангеловски започнува од надпреварот со Шпанија, бидејќи тоа беше во програмата за селекторската функција. Не, апсолутно не. Мојот мандат започна од први. Ама не ги користевте играчите кои што добро, можеби бев прв селектор кој не ги користеше на располагање сите можни ресурси, но го правев тоа на мое задоволство и на задоволство на сите и се покажа тоа како успешно. Се покажа дека тоа што оставивме простор на селекторот Милевски да ги користи сите фудбалери, се покажа како успешен потек, затоа што они сите заедно ни го донесоа пласманот на европско првенство и не жалам поради тоа, без разлика затоа што никој не може да гарантира дека вклучувањето на младите фудбалери и во овие 3 надпревари нас ќе ни донесеше позитивни резултати или немаше да ни донесе. Тоа се хипотетички прашања, но дека ми беа во план ми беа, но нормално беа во позиција во која што сите добро ја знаеме и јас не жалам поради тоа. Но еве го првиот слободен момент кога ги имам на располагање и сигурно дека ќе бидат вклучени на надпреварот со Шпанија и во следните надпревари, затоа што мислам дека со својот квалитет го заслужуваат тоа и тоа е потребно на националниот тим, да се создаде една репрезентација која ќе игра не само во овој квалификацијски циклус заедно, него и во следните и многу брзо ќе ни донесе резултати, но никако не смееме да очекуваме дека вклучувањето на младите фудбалери нас ќе не однесе на светско првенство или ние ќе станеме европски прваци. Тоа е еуфорија, тоа е размислување која во јавноста и нормално провејува, но ние што ја водиме репрезентацијата мораме да размислуваме трезвено и да повлечеме потези кои ќе донесат добро на репрезентацијата. На некој начин и да се обидеме да ги заштитиме младите фудбалери, бидејќи знаеме на кој начин реагира јавноста после секој неуспех на репрезентацијата на Македонија. Е тешко да влезеш, сосема е поинаку од репрезентација до 21 година во најдобриот состав. Притисокот тука е многу поголем. Да. Па како што кажа селекторот, значи не треба сега јавноста да очекува со тие 7 или 5 или 6 млади играчи дека одеднаш ќе се пласираме на светско и на европско првенство. Сепак тие се млади фудбалери, значи тие менуваат секој надпревар позитивно те негативно, така да треба да бидеме многу предпазливи со нив, да ги едноставно да ги негуваме и правилно да постапиме со нив за во иднина да ги направиме стандардни репрезентативци и стандардни во своите клубови. Ако некој ви понудеше пред 10 дена 7 бода предност во однос на Шкендија, ќе мислевте дека се шегува? Па знаете како, значи после таа мала резултатска криза, нормално ние секој ден разговараме во стручниот штаб што да направиме, едноставно го пикиравме надпреварот со Шкендија во гости како еден клучен надпревар, бидејќи тој надпревар доколку го загубевме, Шкендија нормално не е претешко да го предпоставите дека надпреварите со Шкендија ќе ви бидат клучни во сезоната. Па може да е клучот во таа ситуација, бидејќи ние доколку го изгубивме надпреварот и Шкендија додатниот надпревар со Шкупи, претпоставам дека водени на крилјата од победата со Вардар ќе го добија, имавме 5 бода разлика, значи за Шкендија, така да тој надпревар многу психолошки се подготувавме, ја анализиравме Шкендија, значи во 4-5 надпревари претходно. Отидовме таму, значи одигравме еден добар надпревар, одличен надпревар, победивме со 2-0 и одеднаш се смени ситуацијата. Тие го загубија надпреварот со Шкупи, ние надпреварот го добивме со победа, тие одигра нерешено и така сега сме едноставно комотна предност од 7 бода, меѓутоа не треба да се залажуваме дека се е готово, бидејќи долго е првенството. Продолжуваме сега во сабота во Кочани да продолжиме таа серија победи, мислам дека ќе. Често давате анализи на надпреварите од македонското првенство. Готово е првенството со плюс 7 во овој момент за Вардар? Апсолутно не. Апсолутно не, затоа што Шкендија има моќен тим и прашање на време само кога ќе се врати на оние игри, но и да не заборавиме дека Шкендија имаше 8 екстра тешки надпревари во Европа со еден фонд на фудбалери 12 до 13. Европските надпревари многу исцрпуваат.
и мислам дека една од причините за нивниот пат е тие европски надпревари, затоа што со недоволен фонд на фудбалери влегува во продолжението на првенството. И без Демири Бетулај, например, стандардни репрезентативци кои... Видите, никогаш нема да се мешам во клубската политика, но мислам дека е тоа погрешен потек, затоа што сите изгубија од тој потек. И фудбалерите, и клубот, па и репрезентациите, затоа што они беа стандардни во млада репрезентација, така да тој потек не му донесе добро на никого и јас мислам дека многу брзо ќе се надмине таа ситуација со фудбалерите, затоа што и клубот би добил квалитетни фудбалери, и фудбалерите би добиле настап што за нив нели е едно од најбитните нешта и нормално дека тука ќе конкурираат и за место во репрезентациите. Ви стана јасно по крајот на надпреварот со победа зошто негодува навивачите на Вардар против Не ви коментирам раководството и против стручниот штаб? Тоа не би го коментирал. Значи за мене публика и навијачи се тие навијачи кога клубот не игра добро или во резултатски хендикеп да го поддржат. Така да мое мислење дека не е окей. 88 минута, значи губиме 1-0 да навијат против клубот, против тренерот, против управата и одеднаш се сврте работите и сега ние сме вардарци, ние сме за Вардар, значи треба 90 минути да се бодри, барем тоа е моето сваќање, да се бодри тимот. Така да едноставно не знам што да коментирам на тоа. Значи не е окей, има и публика која знае да цени, знае да аплодира. Секогаш има и Полесно за жал дишете во стручниот штаб откако им избегавте на Тетовчани 7 бода. Постоја шпекулации дека може да се менува во стручниот штаб и во Вардар, апропо ракометните замени? Па сега е малку, да кажам, малце може да земе воздух, меѓутоа, знаете како, баш исто и после надпреварот со Шкендија, малку како да се подопуштивме и ете, одма имавме тежок надпревар, така да ете утре имаме слободен ден, може да се одмориме што се вика и од среда стартуваат подготовките за Брегалница. Пак ќе кажам, нема да биде лесен надпревар. Тие што ги познаваат приликите во македонскиот фудбал знаат дека секој надпревар на Вардар, поготово на лош терен е тежок. Не очекувам таму тежок надпревар, ќе се подготвиме добро и очекувам да победиме. Ако за нешто ви симнуваат капа, тоа е за начинот на кој што се однесувате со тие кои треба да ја поддржуваат македонската репрезентација, постојано со чувство на припадност кон својата држава, кон својата публика. И ви годеше веројатно поддршката која што ја добивте и против Израел и против Италија и покрај резултатите кои што не беа во наша корист. Секако мислам дека тие аплаузи после надпреварот со Израел и со Италија, но и секојдневните среќавања со обичниот народ и нивните коментари само ми даваат мотив за работата која вршам, нели да продолжам со тој начин на работа и нормално јас сум македонец и чувството за припадност не може да биде поинакво, посебно кога твојот народ и покрај што си изгубил надпревар те поздравува со аплауз и тоа мора да ни даде мотив за да им возвратиме на следните надпревари, да бидеме уште подобри и се со цел да постигнеме резултати кои би ја израдувале дополнително таа фудбалска јавност. Ако Бог не беше македонец на тие 3 надпревари, нема да биде ниту шпанец на 12 ноември или не им треба таква помош? Па добро, мислам дека Шпанија, пак ќе кажаме, апсолутен фаворит на тој надпревар, но ние одиме да одиграме нашето најдобро издание во овие квалификации и јас тоа ќе го барам од фудбалерите, значи да така влеземе во тој надпревар. Среќа или несреќа, концентрација или деконцентрација, тоа е све составен дел на оваа игра. Во овие 3 надпревари не беше на нашата страна, но се надеваме дека кога највеќе ќе биде потребно, тогаш ќе имаме и таа спортска среќа, но за да ја имаш таа спортска среќа, треба да го дадеш максимумот на теренот и повеќе од тоа и никогаш да не се откажуваш. Дај Боже Васовски за резултат да ви честита после надпреварот со Шпанија, не само за игра. Дај Боже. Ви благодарам што бевте гости во Куќа на фудбалот. Благодарам. Го гледаме прегледот на најинтересните моменти од надпреварите од првата и втората лигашка конкуренција. Во првата македонска лига 12-то коло Шкупи Шкендија 0-0, Силекс Брегалница 1-0, Пелистер Македонија 1-0, Ренова Работнички 1-1, Вардар победа 2-1.
Пред 5000 гледачи на стадионот во Чаир, Шкупи Шкендија 0-0, нов голем резултат за домашниот тим по победата во Тетово од 1-0 против Шкендија, голем бод за тимот на Висар Ганиу и на надпреварот кој го одигра на својот стадион. Немаше многу убавина во надпреварот кој го одигра двата тима, иницијативата ја имаше Шкендија, но не погодија Хасани пред се во двете своји прилики. Ова е првата во 4-та минута, одбрани Суат Зендели по асистенција на Бесарт Ибраими. Од прва шутираше Ферхан Хасани, но Суат Зендели беше на висина на задачата. Во текот на целиот надпревар, најдобриот фудбалер на Шкупи, голманот Суат Зендели, видовме слободен удари на Бесарт Ибраими. Ова е одново шанса за Шкендија од прекин и повторно шутираше Бесарт Ибраими, најдобриот стрелец на Шкендија, но не погодија во текот на 90 минути фудбалерите на Јетон Бекири, кој го водеше тимот на овој надпревар. Ова е последната прилика за Ферхан Хасани, која што не ја искористи. На крајот Шкупи Шкендија 0-0 за голема радост на навивачите на Шкупи. Ова е една од шансите на Шкупи. Рака на срце, ги немаше премногу, се играше пред се на половината на Шкупи, но сигурен беше Зендели во моментите кога Шкендија создаваше шанси. На крајот се обиде и Бесарт Ибраими. Ова е една од последните шанси за гостинскиот состав да дојде до 3 бода. Шкендија на трет надпревар во низа не успеа да постигне погодок, пораз од Вардар, пораз од Шкупи и одново 0-0 против тимот на Шкупи. Во Кратово деби надпревар за новиот тренер на Силекс, Жикица Тасевски, Силекс против Брегалница, голема победа, 3 бода за домашниот состав. Кој друг ако не Неделјковиќ, најдобриот стрелец на Силекс, човек на одлука и на овој надпревар. Брегалница и Силекс, посебно во првото полувреме, не покажаа многу, не создаваа шанси, прилики за погодок. Глигоров се обиде во 7-та минута да донесе водство, не успеа. Во составот на Брегалница Костов се обиде, но исто така не беше прецизен со удар од далечина, а по само 4 минути во второто полувреме беше постигнат погодокот во 49-та минута. Ова е првата полушанса за Брегалница, која што остана неискористена. Ударот на Глигор Глигоров во првото полувреме, кој исто така не беше прецизен. Во 4-та минута од вториот дел Неделјковиќ постигна убав мајсторски погодок, доби топка од Филиповски и буквално ја украде топката на Костов и го матираше Кобетич, голманот на Брегалница, за 1-0, голема радост за кратовчани. Шести погодок оваа сезона за најдобриот фудбалер на Силекс, Игор Неделјковиќ, српскиот интернационалец кој го реши и овој надпревар против Брегалница. Пред крајот на надпреварот, Карута имаше шанса од непосредна близина да го совлада голманот на Силекс, но не го погоди. Празниот гол од непосредна близина и тоа беше се на овој надпревар. Силекс Брегалница 1-0. Во Битола Пелистер Македонија Ѓорче Петров 1-0, 3 бода за домашниот состав. Пелистер влезе како голем фаворит против младиот состав на Македонија Ѓорче Петров. Врската Тошевски-Бујчевски беше клучна за победата на Пелистер. Под водство на новиот тренер Шенсои, 7 бода од можни 9 на 3 надпревари за Пелистер. Одличен резултат за битолчани. Ова е погодокот на Бујчевски од само 5-6 метри. Ја турна топката во празната мрежа за водство на Пелистерот 1-0. Тошевски проби по десната страна, одлично нафрли. Бујчевски на вистинско место го матираше голманот на Македонија Ѓорче Петров, Кандикјан за 1-0.
До крајот на преорот, една полушанса за Македонија Ѓорче Петров, Јашаровски во 87-та минута шутираше, но голманот Пашовски одбрани. 1-0 победа за Пелисток против Македонија Ѓорче Петров. Битолчани освоја значајни бодови на домашен терен против составот од Скопје. Ренова и Работнички во Тетово 1-1. Интересен надпревар одигран во Тетово. По еден бод за двата тима. Ренова имаше одлична серија на домашен терен на последните неколку надпревари, но не успеа да победи против Работнички. Иако уште на стартот создаваа шанси и прилики, фудбалерите на Ренова тргнаа со намера да освојат 3 бода и на овој надпревар. Селмани, младинскиот репрезентативец, ја имаше првата добра шанса за Ренова, но успеа да одбрани Шишковски, а ова е моментот кога Селмани го постигна голот за водство на Ренова. Од втор обид, најпрви одбрани Шишковски, потоа не му беше тешко на Селмани да реализира од непосредна близина и да донесе предност за Ренова од 1-0. Тоа беше во 21-та минута. Во 36-та минута Суаца Хити нафрли Филип Ивановски од 3 метри со глава, не успеа да го совлада голманот на Ренова Хаджо. Можеби ја имаше најдобрата интервенција во оваа полусезона на својот гол, но не можеше ништо да направи во 36-та минута, кога Елмас ја заби топката во неговата мрежа за изравнување на 1-1. Филип Ивановски убаво со глава спушти до Елмас, кој примина гради, непречен од никого, шутираше неодбранливо за изравнување на 1-1. Работнички во второто полувреме имаше одлична шанса преку црногорскиот интернационалец Момчило Рашо, дефанзивецот во тимот на Виктор Треневски. Две убави прилики за водство не искористија фудбалерите на Работнички, неколку полушанси има фудбалерите на Ренова, на крајот заслужено реми 1-1. Актуелниот првак Вардар се намачи против Прилепска победа да дојде до 3 бода. 2-1 на крајот, 88 минута, 1-1 и 94 минута Којашевиќ за 2-1. Надпревар кој што го следеа и навивачка група од Прилеп и навивачите на Вардар, на моменти со многу искри и жестоки дуели. Први во водство дојдоа фудбалерите на Победа во 24-та минута по изведениот корнер од Карчески. Благоја Гешовски од 3-4 метри успеа да ја протне таа топка во мрежата на Гачески, не блокираше најдобро ниту на гол линијата Дарко Глишич, немоќен беше голманот Гачевски за 1-0, потоа се редеа неколку добри шанси за Вардар, не искористи првата Бобан Николов. Во следниот обид Балотели си даде предолг фор, остана неискористена и таа шанса. Ова е ударот на Бобан Николов од 20 на метри, кој го одбрани голманот на Победа Талески. Во 88-та минута Фелипе нафрли од левата страна, топката дојде до Јасир Асани, кој погоди за изравнување на 1-1, влезе во игра во второто полувреме. Јасир Асани му даде шанса тренерот на Вардар Гоце Седловски, младиот фудбалер на Вардар ја искористи, немоќен Талески, голманот на Пелистер, и во 94-та минута потегот на колото, овој погодок на Дамир Којашевиќ. 2-1
во последните моменти од надпреварот прекрасен погодок на црногорецот Којашевиќ за 2-1 победа на Вардар против Прилепска, победа за голема радост на навивачите и на играчите на Вардар. Сега Вардар е во позитива од 7 бода во однос на Шкендија, главниот конкурент за титулата во првата лига. Изгледот на табелата по 12 кола, Вардар е прв со 28 бода, 7 повеќе од Шкендија, Работнички е на третото место со 20, следуваат Пелистер, Ренова, Шкупи на 6-та позиција, Силекс има 14 бодови на 7-та позиција, 8 е победа со 10, 9-то место за Македонија Ѓорче Петров со 9 освоени бода и Брегалница е последна со 8 освоени бода по 12 кола. Резултати од 10-тото коло во втората македонска фудбалска лига, Академија Пандев Неготино 2-0, истиот резултат на мечот Скопје-Љубанци, Новаци Евромилк 0-1, истиот резултат на дуелот Тетекс Металург, Велазер Ими Хоризонт Турново 1-1. Лидерот Академија Пандев, потешко од очекувањата, дојде до победа над Вардар Неготино на стадионот во Турново, каде го одигра овој домашен надпревар, со која победа со уште поголема бодовна разлика се зацврсти на првото место на табелата. Отпорот на Вардар Неготино беше скршен во второто полувреме. Има неколку добри шанси фудбалерите на Академија Пандев во првото полувреме, но останаа неискористени. Дориев беше најопасниот фудбалер во редовите на Академија Пандев. Создаваше прилики и за Сашко Пандев и за Балдо Валиев, но победникот беше решен во второто полувреме. Во 65-та минута Дориев го постигна првиот водечки гол за Академија Пандев. Прекрасна акција, додавање во празно. Балдо Валиев одлично го проигра Дориев на средина од 16-етникот, а младиот фудбалер на Академија Пандев Рутински го совлада голманот на Вардар Неготино за 1-0. Кочовски во 73-та минута го постави конечниот резултат. Академија Пандев, Вардар Неготино 2-0. Еве го погодоков кога повторно Балдо Валиев нафрли на втор дирек Пандев со глава до слободниот Кочовски, кој сам пласираше за водство на Академија Пандев од 2-0. Скопје Љубанци 2-0 со 2 гола исто така во второто полувреме. Екипата на Скопје го совлада последно пласираниот тим на Љубанци Кавадарци, со што тимот од Автокоманда се проби на второто место на табелата. Големо олеснување за составот на Скопје беше исклучувањето на гостинскиот фудбалер Блаже Стојков. Стојков заработи за кусо време 2 жолти картони и беше оправдано исклучен, и постојано има иницијатива фудбалерите на Скопје, создаваа шанси пред голот на Љубанци, но искористија 2 во второто полувреме. Белути од слободен удар нафрли, Марио Насевски со глава само го смени правецот на топката и таа заврши во мрежата на Љубанци за водство од 1-0, 58 минута, а мечот и дефинитивно беше решен во 80-та минута, кога Кристијан Ризов го собори во 16-етникот Фуркан Али, а реализатор на досудениот пенал беше
Белути. Ова е моментот кога Кристијан Ризов направи фаул над Фуркан Али, сигурен реализатор на најстрогата казна беше Белути, 80-та минута за 2:0. Скопје, љубанци на стадионот во населбата Железарница, 2:0 за 3 бода на Скопје. Новаци Евромилк 0-1, победа вредна повеќе од 3 бода, затоа што имаа многу проблеми пред стартот на надпреварот фудбалерите на Евромилк. Поразка и Тетекс, 5 повредени фудбалери, суспендиран Кристијан Николовски, додека домашниот тим 9 кола имаше одлични резултати, пласма на втората позиција на табелата. Тимот на Евромилк славеше и освои големи 3 бода, кај еден од главните претенденти за втората позиција на табелата. Чаволи беше човек на одлука на овој надпревар. Ќе го видиме моментот кога постигна погодок за 1:0, изби сам пред голманот на домакините. Може би беше и фаулиран, но остана на нозе, успеа да погоди од 10 на метри и да донесе вредна победа за Евромилк против Новаци на гостински терен. Мајсторски погодок на Чаволи, иако беше фаулиран од еден од дефанзивците на Новаци. Победата е повредна, ако си има предвид дека Евромилк надпреварот го заврши со 10 фудбалери, поради втор жолт картон беше исклучен Никанчевски, но домашниот тим, составот на Новаци и покрај тоа што имаше теренска иницијатива, неколку полуприлики за гол, не успеа да реализира и да остане непоразен против еден од конкурентите за второто место на табелата во втората лига. Екипата на Тетекс загуби на домашен терен против Металург со 1:0. Херојот на гостите беше Теодор Фидановски. Постигна погодок во 83-та минута пред крајот на надпреварот, иако во текот на целиот меч фудбалерите на Металург играа подобро, создаваа неколку добри шанси. Ова е една од нив која што не ги искористија и мораа да се вадат пред крајот од надпреварот, имајќи предвид дека како фаворити влегоа во дуелот со слабиот Тетекс. Теодор Фидановски одлично реагираше на една длабочинска топка која што ја доби од капитенот на Умовски, излезе сам пред голманот Реджепи и рутинирано реализираше 83-та минута за водство на Металург против Тетекс и победа од 1:0. Еве го погодокот на Теодор Фидановски. Гостинските фудбалери до овој погодок не реализираа барем уште 3-4 одлични шанси. Додев го погоди и Дирекот, но на крајот ќе се памети победата и голот на Фидановски за големи 3 бода на Металург против Тетекс на гостувањето во Тетово. Прво реми за Велазерими на домашен терен во Кичево. Реми 1:1 против Хоризонт Турново. На крајот може да бидат и задоволни фудбалерите на Велазерими, затоа што тимото Турново имаше предност од 1:0. 34-та минута Ефремов беше стрелец на голот за Хоризонт Турново. Гостинските фудбалери беа на прагот да остварат победа и 3 бода во Кичево против Велазерими. 34-та минута, ова е погодокот на Ефремов. Нафрлена топка од Божинов.
асистенција до Ефремов на времено додавање, немаше недозволена позиција и совладан голманот на Турново во 34-та минута за 1-0. Во 58-та минута домаќините израмнија со голот на Билјали од пенал. Од 69-та минута Вела Зерими играше и со фудбалер помалку. Поради втор жолт картон беше исклучен и Мери. Ова е моментот кога беше досуден пенал за тимот на Вела Зерими. Билјали беше сигурен реализатор на најстрогата казна за израмнување на 1-1. Тоа е резултатот со кој и заврши овој надпревар меѓу Вела Зерими и Хоризонт Турново. И покрај подобрата игра и доминацијата на теренот, Вела Зерими не успеа да победи против Хоризонт Турново и за прв пат оваа есен ремизира пред домашната публика. До сега максимален ефект има фудбалерите на Вела Зерими. На табелата по 10 кола во втората лига, Академија Пандев има 6 бода предност во однос на Скопје на втората позиција. Новаци е трет со 18 бода, колку што има и Евромилк на четвртото место. Пети е Металург со 16, следува Вела Зерими со 14, па Хоризонт Турново на седмата позиција со 11, 8 има Тетекс на деветото место, Вардар Неготино 7, тимот на љубанци од Кавадарци има 6 бода на 10-та позиција.